Добър ден, джинджери, и дори се назад в Майнкрафт. Ова епизода имам план да почнем полека с оградене на кукята. Holy shit, колко шугаркин си има. Чекай да ги събереме. Ке видите дека в мене имам нещо направено енчант ова она. Ке ви кажем от къде и от шо. Дека да около вода има, няма. Окей, имам направено енчант на стрелава. Power Cats и Efficiency Cats на Pickaxe-от, а бев дока и Боби, пошо он има направено Enchantment Table и се викам ай со 2-3 левела ке си ставам Enchant. Така да, време е да си направим ние самите книгите, кай са книгите? Книги, е, си тука. Да си направим ние вакво. Пака беше? Како беше, мор? Не. Како беше? Како беше? Вака. Вак. Не. Како беше? Фак. Во кешевите... Аха. Вака. Да! Yeah! Enchanter! I'm gonna put it right here. I'm gonna get some lapizi lazuli. Чеки. Да, ай. Ке направим X и... Дай ми уше. Да, стани бобово. Стани бобово. Чеки. Направим първо... А да, видите колко храна имаме. Holy shit. Направим първо... Пикекс. Екс, т.е. Пардон. Какво ке изля? Efficiency? Айде, може... И... Да направиме... Вака. Шавъл да направим. Може. Стай себе. Отлично. Окей, good. Very good. Тамо диамантите, тамо тука айронът, книгите и... Ай, да, ставим и шуаркинс, можем. Обсидинов може и той да го ставим. Овие... Тука нека бидат вака. Окей, good. Само кай да... Ги стеме шугаркинсов. Тоа ми е мене. Ондека лавава треба да ја покриеме. Знаете вие тоа? Оу, шит. Кога, например... Ке соберам некој дрт от тука. Ајде шо уверет. Да покриеме ова се вака. Кој е длабоко? Еден блок? Добро. Три блока е, бе. Колко е? I don't know. Аха, ова ќе биде долго. Фак, ова ќе биде много. It's going to be a lot. A lot of grass. Вака, ова ќе го изораме све, а? Можеме. Ти бегай. И ти... Оу, фак. Може и ти. И ти бегай. И ти бегай. Е, така, окей. Ова, нека си стои тоа. Нике стеме дърт. Ке падне за малце, леле. This is so boring, never mind. Fuck. Няма връзка, ќе го направиме следен път. Но, сега награвам никъде в планинава.
планинава некаде, пример... Чеки да видиме шо има над неа. Боже ми, ова да го... да го събереме. Да. Thank you. Шо има горе на планинава. Shut up, you fucking... Nether portal, you stupid. Аха. Можеме као да направиме от таму да влагаме, па нещо тука да излагаме нещо. I don't know, ќе видиме, ок, ќе видиме. Можеме, така? Можеме да попрснеме, да. Да го направиме влезов да биде... Влезов да биде, да биде... Ќе правиш ти звук? Нема да правиш звук. Биде, ей, он дека да е влезов, а? Шо викате или овдека некаде да е? Не знам каде. Сега да идеме и доле, ама и горе. Ајде ќе копаме. Пака идеме, идеме, а? Така, може? Може. Епа. Мислам нека тука време е да стеме стоп, па... ќе се вратиме кога ќе имам искршено многу. Се гледаме. Diamond pickaxe-от ми се скрши. Направиме ние уше еден. Но, нема да го користиме. Тој ќе користиме од iron. Дај ми гова wood. И ќе направиме enchantment room. А сега ќе бев до Nether да земам glowstone, пошто ќе ми треба за градење многу и тоа претерано. Така да дрво тука да ми стои сакам. Да. Океј. Holy shit, имам многу дрво. Де имам? Ќе можеме да направиме чест со 1 2 3 4 5 6 7 8. Само за да ставаме таму wood, дона што ни чуи да ни треба, знаете, како например, не ти, ова све, ти таму, одлично, окей. Некое друго дрво, аха, да, може книги да ни требаат, може вратава да ни треба. Па, така, тоа, I guess, тоа, да. Така да, во овај епизод ќе преме enchantment room. Ке видите и... Ке видите тоа што јам напрено дека во дупкана. Сега ќе покажам, недов и излез, и влез, и... Пошто ќе има, нели, и подрум ќе има, и... Yeah. Порталот од таму го сменив во тука. Нели, и тука може да стоја некоја врата, но не сеа. Таму ќе биде подрумот. Као подрум нешто, не знам, така нешто ќе ја видиме, ќе смислиме. Чеки. Леляма е споро со ова, ле. Fucking hell. Fuck you. Wait, what? Тука нешто? Може, тука да сум сгрешил. После... Така... Добар, окей. Да видиме... Да видите, тоест... Тука ще го направим. Аха. Та го надавме излез. Гледате. Ја излегува тука. Да ми гова дрова е. Fucking hell. What up, horse? Chicken, fuck! Ама немам, fuck, немам место да ги убијам. Оу, шо она планина дека? Може и таму нешто да правиме, ќе видиме. Но, от тука, каде е бе, еве го. Тука влагаме, се мињаме. Или ова ќе го направам како нешто као влез отгоре, не знам, ќе видам, ќе смислам. Но сега планираме enchantment roomот, да. Да го направиме, дали десно, можеме десно да го направиме, така? Можеме, да. Десно, значи, кога се мијаме на кај подрумов,
десно да го направиме, како на пример. Како на пример. Каде? Каде да го направиме? Нели си се мињаме пример и вратава да биде овдека. Може? I guess. Maybe. I don't know. You tell me. Чекайте да ставаме честот со све во него. Со дрва, со каулстоун, со све. Све што ни треба за градењево. Дай ми сега дрва ќе ни требаат. Бакви дрва, т.е. тие нека стојат. И може да направиме крафтинг тейбл. Јоп. Тока бапниме туке. И сега. На пола. Вака. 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 Оу, ја, лайбрериан. Уше дрова ми треба, дай, гими, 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 гими. Аплауз. Fuck you, Бобо. Тара. 15 книги, добро. Окей. Може, прифакјаме. Fuck you, Wood, go. И ти таму. Окей. Ни треба 12, не знам, кого ни треба за... За... Да имаме она 30-ти левел. Кај има зомби бе брат, кај може да има зомби тука? Fucking stupid. Stupid, stupid, stupid. Окей. Влагаме пример, не знам. Овдека некаде да стои. Значи може да копаме вака. Зомби во од кај иде, жити се. Не знам, нема врска. Може тука вака да стои, значи ќе оставиме вака. Тука. И тоест овдека ќе. Вака овдека ќе. Така. Книгите ќе бидат околу него кругче. Дај ми еден торч, бапни торч. Shut up зомби. You fucking piece of shit. Книгите ќе бидат вака. Така. Вака ќе бидат книгите. Вака. И таму треба. Окей, можеш да. Вот, откај имам светло? Нема врска. Вака. Окей. И... И... Вака. Вака. Вака, вака. Така? Може, колко е се? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. И, да, окей. Okay. Тука имам нещо? Да, имам. Окей, okay, good. Може. Може и ова горния отдел да го срушиме. Имаме enchantment room. Јап. Може, да. И ова може да го срушиме. Ќе направиме со вуд све. Оке, оке. Оу, тука не оставено. Кабум. Мојт ся, мојт. Оке, идеме по enchantment table-от. И... Ја. Моментот на вистината дојде. 30 левел. Одна кога ти звонат фанове на ФБ. Да. Но, 30 левел. 3, 2, 1. Пај. Ај. Прифаќам, добро, прифаќам. Ај, прифаќам, нека биде така. Пошо се крши со ова као факин... Као
видете колко е брзо. Страш ми е да го кликна, мере. Но, дойде Дедо Мраз и ни даде много работи, като например, ке видите що ни даде. Окей? Okay? Еве що ни даде. Стакла, дърва, каменя, не знам що. Тоест, той Дедо Мраз е Боби. Така да, ние ке направим уше малце пауза, за да средиме, нели, да стопиме стакла, каменя, тоа све. Да вземем ресурси, па се да се вракиваме пак. 2000 years later. Окей. Okay. Се вракиваме после недела дена, така нещо. Гледате, и шишан сум и све. Нема връзка. Се решив као, ай, можам да покажам шо имам направено више. Така да ќе ви покажам шо имам направено све и добиено и како шо. Но пред да ви покажам, одиме со Боби и со Јане да тепаме уидери. Така да, как се гледаме? Еден по еден ќе ги млатиме. Значи го убиваме првиот, одма местиме Soul Sand, клаваме Глай и пичиме понатака. Три пати. Ама ја не сум спремна! Спремна си, главче имаш. Имам Soul Sand, да? Soul Sand. Окей. Винко, јас прво ти ке ставиш Глай? Па да. Ајде да ставиме! Ајде да ставиме главата. Овде ка ставим. Ваму, не бе ваму. Направивме ново. Ново, аха. Ново. Немаме простор овдека доволно за бегање. Имаме. Дечки, Night Vision. Фак. Добре, опа, извини. Извини. Ти намерно ова ми прави. Да бе. Те запали. Да бе. Горам се. О, шит, јас бе. Еј, го кладеме? О, шит. Значи ми натил тоа двака ми избрза. Стрен. О, шит. Regeneration. Ојме. Ајде. Ама супер вака шо направивме. А ископај Винкут малце овдека. Да влезиме. Зашто ми пикнава му? Ке са гинам одма? Не! Не, Навичка! Бегай! Абе, ке ни избегат горе, бе! Не, респун, како? Како са гинава каме? Не ми е ясно. Со меч. Кај ми се стварите? Ја! Го изтепавме? Да. Абе, млеко заборавме за име. Фак. Ей, да бе, млеко заборавме, фак. О мај гад. Ей, цак! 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 Можам еден да спасам, на? Шо, ништо, чекај, нема везе. Значи, ак не умрам, јас не сум човек, е. То е. Навејам. Ајде. Спремете се. Еј, фак, чекај ме се да пијам ја. Немој да нишам, мисли. Чекај да пијам ја. Пукна. Еј, избега. Алај. Стало пега вака. Педере, брат. Ии, во, она влезе во... Ој. Еве го. Ој. Еве го. Јаволко, ништо не се напив. Јаволко, секи. Ништо, буквално не се напив. Буквално ништо. Не гледам! Слези долу. Ништо не гледам. Ајде, меч. Леко имаме. Ајде, уште еден. Абе, звездата е. Ја, тоа е тоа. Ви годзис. Ајде. Одлично. Кркаме храна. А, овај пат сум подобар. И јас исто. Јас и менаќат пат и сега. Абе, звездата е седе некој? Јас имам звезда. Јас ја имам. Добро. Ајде, уште. Епа, следната ќе му ја даме на Бобо. Чекай ме, Боби, не! Боби, не сега, ју фокин! Крипер! Леле, Крипер, пукна врат, кај че стој, бе! Ела те вам убрзо! Ви оти да работите! Мојте че стој, а?
Све, све ојде. Јас креветот мој, јас! Јас! Кревет. Кревет, еј! Леле бе, зашто пукна? Фак. Глајте кај се, пет имам. А имаме, добро. Добро. Имам уште еден стренд. Јас неам. Неам ја ни религијан, ни стренд. Охридскиот стренд, да знае. Стренд. Еве ти стренд. Онда... Ајде, имам стренд. Ајде, вин, суд, кој ке става глави? Некој... Ајде, јас имам Риджен... Има некој? Нема некој Риджен. Немаме, едно е само. Ајде, само... На, едно вакво, на ми вакво. Ајде, клавајте брзо. Шо ја, бе? Риджен, найс. Вакво. Ајде, клавајте. Нема ме. Доследов, држи. Песок немаме? Ебе, ето има сам. Ајде, ево, ево. Ајде. Ајде. Ајде, пукни! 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 Ајде, пуцај! Не бегај! Не бегај! Над се! Оди, оди тука! Не накај че стоите! Не накај че стоите! Да, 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 сварно! Кај креветите, он мога спомна! Така! Мечови! Мечови! Не умирај са, не умирај! Еве го, готов е! Тоа е тоа! Тоа е тоа! Тоа е тоа! Загини ме сега, така? Имам звезда! Одлично, твоја си е. Леле, ако умрам, земете ми ги ствари, бе! Да јебе таму! Дојди, дојди! Земете ми ги ствари, бе, пошо... Не можеш кревет. Да. Умре. Респон, каде? Леле, во спонсум, е! Кај мене ти се ствари, тај. Леле, во спонсум сега! Ајде! Зашто немаш јадење? Имам, ама то видерот е појако. Леле, во спонсум се, еј. Јако. Имаве млеко, јас да ти дадам. Така, и фала ти, фала ти, брат. Фала ти, ептен, вака шо ми поможиш. Фала, фала богу, че ти си отидео вие за марат ново, нема врска, се шалам, се шалам. Но, вака сега, тогаш не бав направено ништо, нели, буквално ништо, а сега, ова тега дека се пече добро, нема врска. Вака, нели, он дека ми е кутијата, ја гледате, ете, таму тога ми е кутијата, имав направено фарма, имаше накај 2 милиона кокошки и правеше лак, ѓуте па сите, и... Да. После имам фарма со, нели, усвари бафча, нека се вика, ајде. Ја, тука обсидион, нема врска. И нели овде, а да. Јова јам. Нема да ви се верува, најдов лама. Fucking лама најдов. Као holy shit. И Коњов. Е, да ве прашам, како да се вика Коњов и Ламава, као на пример, на пишете Коњ, тоа име, Лама, тоа име. Би сакал да се вика... Не знам... Ставре. Не знам, дајте ми идеја вие. Така да, ја... Нели овдека го направим влезот. Треба да го средам влезот уше. Така да, влагаме дома и ова е подот, вака. Нели кобавме нагоре и надоле и така. Тука е пештерата. Нема разка. Ова е подот со стакло, лифче, лисија и глоустоун. Таму креветот. Значи, имаме за прени уше премногу. Тук ја имам стајано само Pumpkin Head, таму е недерот, тоа знаете, и нагоре која се оди, се излигува на горен влез, тоа излија вака, и таму имам крави. Исто така имав 3 милиона крави, кои имам премногу храна за епизода 2100-та, и праја лак и така да ги убив сите. И ради тоа сум 37 левел. Нема врска. Нели, и сега се враќаме назад, кога идеме надоле. Кога идеме надоле, десно, нели, ја знаете, Enchanting Room-от.
Тоа го го направивме. А лево е 100 сториџ румот. Така да изгледа вака, многу е шарен. Така као две боја, ама многу е шарен. Па ваква, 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 ваква. Нема врска. Тука дърт, кабалстон, стоун, бла бла бла, бла бла бла. Се гледате и од оваа страна, е, гледате колку фудиам. Да. И очо нема в толку место, направив ше уште еден чест. Да, толку, толку храна јам јас. Јап. Тоа е сториџ румот, следам. Следно што треба да направиме некаде тука или оваа страна е соба за спиење и кујна плюс. Овие си отидоа. Нема врска. Значи да направиме кујна и соба кај што кај што ќе спиеме, сега да направиме дневна соба. Тоа ќе биде во иднината. И плюс сакам да ми кажете да дали да снимам со оваа текстура. Faithful се вика, како дефолт е исто, ама како по-хаден или гледате. И ја. Друго што добив поклон од Јане и Боби се книги. И имам толку диаманти, пошо копав факин 4 сата. И ја. Имаме две звезди, пошо утеп-тепавме два уидера. Усвари вкупно 4, од кои една звезда за секој и мене ја да ми кажа винкот на земја си ја, нека биде твоја. Му викам, брат, не ќам на земја бе. Тори ја земав, као, е, пава. Ја. Тука с ваштарија имаме многу седлс и најдовме темпл. Си земав TNT-то, така. Едно да правим уше еден блок. Така? Мојт. Окей, гуд. Така да, имаме најдобриот меч што може да го имаме. Пикекс, еден со форчен и еден со силк тач. Арморот ни е... Не, не, ама ни е окей. Така, тука имаме... да, и ова ни го даје Джейн. Усвари, Јане. Факин бест фишинг род. И тука имаме Protection 4, не врскам. Да. Така да. Се надевам ви се свига тоа што го имам направено и изградено. И во иднина имам план да правиме некаде во една планина како... Како мини зграда, може он дека. Или... Не знам, ќе видам како да има убав поглед, нели? Ништо. Инаку, ја, он дека наседев ново дрва. Да, тоа има ново со мене, стрелата исто така. И се надевам ви се допадна тоа што ја имам изградено и добиено и направено. Така да, ја, ние се гледаме во следната епизода, кашо ќе имам, може би, кашо ќе правам Beacon или, не знам што ќе правам, да не ве лажам, но ставете лайк, шер и сабскрајб и се гледаме во наредното видео. Поздрав! Тебе дојдов јас на ред, оби ке би каше дека јас јо звер. Кога спорам пака некога шлакирам, мојте хламот има свака, ти ме се секирам. Терам пака поритам, мене те ги диригирам, ако шалам кога едитирам, тоа што медитирам. Лама, лама, лама.